Во црквата Свети Константин и Елена во населбата Балканска кај Штип, Здружението на Македонците од Егејскиот дел на Македонија Мирка Гинова денеска организираше панахида и полагање на букети цвеќиња пред паметникот на паднатите борци од овој дел на Македонија во граѓанската војна на Грција. Овој ден е голем ден за нас, не само за Здружение Мирка Гинова, него заопшто за сите Македонци кои се протерани до Егејска Македонија. Кои од нашето село 60 борци беа убиени за правдата на Македонците. А под грчката епархија Грција, кој ни направи големо зло, али ние не се даваме Македонците. И по тај повод денеска сме собрани тука да дадеме еден голем почит, едно почитување према нашите борци и жртви, кои го дале животот за слободата на Македонците. За да го трасираме патот кон нашата иднина, мора да го сочуваме и негуваме нашето богато историско минато, кажа градоначалникот Иван Јорданов. Наша обврска и одговорност е да го сочуваме тоа минато и во име на тоа сакам да потенцирам дека секоја генерација Македонци имала свои предизвици, свои одговорности и своја борба. Ако борбата на нашите предци била слободна, независна Република Македонија, борбата на денешните Македонци е да ја развиеме, да ја унапредиме оваа земја која што им ја должиме на нашите предци, да биде развиена, економски независна, самостојна земја во која што сите ние ќе се чувствуваме Македонци и ќе напредуваме. Периодот од крајот на 40-тите години од минатиот век, време кога се случил погромот на Македонците од Егејска Македонија, пред присутните го долови професорот по историја Трајче Милев. Со почетокот на граѓанската војна во Грција, македонскиот народ масовно учествува и бил главен носител на таа борба. Од вкупно 35.000 војници на Демократската армија на Грција, над 15.000 биле македонци. Учествувале во сите тешки битки и биле главен носител на војната. Масовното учество на македонците и херојските борби во војната ја принудиле КПГ да ги озакони националните права на македонците. Но од друга страна, теророт врз македонското население се засилил и бил зајакнат од страна на власта. Од Штипско, во граѓанската војна во Грција, својот живот го дале 110 борци, Македонци од Егејска Македонија.